Гостивар е и Македонија, нели? Е, ова е, тука е поштата, да, таму. А ова е, видите, е, од тука не сум поминал, можеби повеќе месеци. Е, сега како да не пофалиме нешто, нели? Еве, да, видите како е ова, колку е убаво. Еве, да одам и, можам и рикверс вака, нели? Еве, меѓутоа ќе ви доловам колку е убаво. Е, вака. На места каде што треба. Здраво. Да, на места, значи, каде што треба да биде целиот град. Е, ова. А на места каде што не треба, не смее да има само бетон. А тука секако е сенка, нели, од двете страни, таков е делов. Овде беше, нели, одамна бившото кино и така натака, знаеме каде се наоѓаме. А, еве, тука е, да речеме. Ете го таму исто паркот, овој парк е прекрасен. Паркот бев пред седум-осум дена, кај што е општината. Тука пред, мислам, пред општината, да, мислам, позади општината, тој парк. Исто е фантастичен. Многу зеленило треба во нашиот град, многу, многу. Никако да се сечат дрва. Никако тоа, и некој што таму тоа сака да го прави, нека прашат на запад како е. Посебно тие високи дрва кои не се со ништо оштетени. Ете така, ќе го пуштам баш ова видео денеска. И еве да го пофалам градот, градоначалникот, ова, нели, ова не сум го правел јас. А има работи кои, еве, баш ќе појдеме и во паркот. Да, еве, баш ќе појдеме и во паркот. Па ќе го пуштам ова видео, да, иначе. Еве, голубите. Да. Голубите, а сега ќе појдеме во паркот. Иначе ќе кажам во ова видео и за, нели, за тоа, за тој таткото, Амит со черката, што е, како да кажам, да не кажам јас тој збор, бидејќи не сум доктор. Еве, тука одиме, не сум доктор и, нели, парализа на мозокот. Таму немаше, до завчера бев, да видам, еден денар од никого пуштено, меѓутоа, еве, јас знам дека ќе го доловам паркот. Добар, убав, чист. Да, сега видите. Вчера поминав, беше прекрасен, чист. Но денеска таму нешто видовме, меѓутоа како да е. Парков е одличен, а еднаш кажав во видео, оваа фонтана, дајте бе, направите ја. Па колку може да коштат? Па нека коштат 1000 евра. Еве, 1000 евра, ова нема да кошта повеќе. Добронамерно е. Направете ја, бе. 1000 евра за градот се ништо. Ништо, нула. Направете ја тука, фонтана, знаеме што е фонтана. Доволно кога човек во вручината ја гледа таа вода, па некој може да се замие и така натака. Добива свежина на психички план во нашите глави, нели? Па и во вашите. Иначе, да, еве го. Одличен си е паркот. Е, тука видите некој фалил. Нажал, не го кривиме ние градоначалникот или некој друг. Еве. Да. Ама зашто се вамо секаде има камери, бе, луѓе, бе? О, градоначалници, бе, секаде има камери, бе. Фатите ги, бе, искинете ги со казни, бе, парични, иначе нема спас тука. Е, така, Македонија. Не ви кажав се што е добро и таму, тука, како е направено кај старото кино. И убавите работи ние ги збориме. Ама ова, значи, парични казни, цел запад е со парични казни. Не се запад попаметни од нас, како луѓе. Те казнува, ти стига дома сметката, па ти оди фрлај. А ние имаме видеа, бе, јас ви пуштам луѓе кај што фрлаат, идат од питарница и во Жито Шар, ви пуштам видеа. Значи, луѓето ви ги давам, ви ги носам дома, вие не ги казнувате. И па ќе биде градот гласен секогаш, ако нема казни парични. Минимум 30.000, како што сум ви кажал, до 60.000 вие тоа. Со советот да одлучите го. Е, така. Гостивар е. Здрави и живи, да. Ке ти сега?